Вчера вечер во Мултимедијалниот центар во режија на студент од Филмската академија се одржа премиера на документарен филм за културниот центар во Штип, Дом на млади. Во овој филм се зборува за неговите почетоци и работата низ текот на годините, од раните 80-ти до денес. Филмот е сниман пред година и пол во продукција со Есра, во моја режија. Ова ми е прв филм, музички документарец за Домот на младите. Филмот се вика Дом на млади Штип. Имам интервјуирано повеќе музичари кои што се настапувале со текот на годините и кои што сѐ уште, се надевам, ќе дојдат на настап. Исто така имам, освен овие интервјуа, филмот содржи и архивски снимки, постари, многу фотографии, значи сѐ, целосно историјат на Дом на млади од раните почетоци, раните 80-ти до ден денес. Целта на овој документарец е да се претстави историјата на културниот центар, да се допре до младите и повторно да се оживее. Едни од главните улоги во филмот се Влатко Стефановски, Гиле Електричен оргазам, Славе Паркети Фолтин, Љубојна и многу други познати личности кои имаат одржано свои настапи во Дом на млади.